Драги мои, ете на повторно во студиото на Им Продукција и започнуваме со Естрада Плус. Најпрво една вест за која што верувам дека сите вие пред малите екрани, посебно вие кои што живеете во Австралија, навистина ќе се израдувате, бидејќи вашите најомилени Ѓоко Јовиќ и Енерџи Бенд ви доаѓаат на голема турнеја која што ќе трае два месеци. Интересно е тоа што овој пат тие ви носат бројни новитети, ветуваат поразлична забава од претходните нивни гостувања, така да верувам дека одлично ќе си поминете заедно со нив. Тугина пуста далечина, одам рано пред месечина, оставам дробни дечиња мои, чувај ги мила ко очите свои. Тугина пуста далечина, одам рано пред месечина, оставам дробни дечиња мои, чувај ги мила ко очите свои. Ѓоко Јовиќ и Енерџи Бенд, кои важат за едни од најбараните на нашите простори, но и надвор од земјава, на големо се подготвуваат за престојната австралиска турнеја. Заминуваат на почетокот на месец февруари, а таму ќе останат скоро два месеца и ќе остварат бројни концерти во повеќе градови низ Австралија. Да, заминуваме сега на, мислам, 3 или 4 февруари, таму сме до 30 март, така да воедно да си ги поздравам сите во Австралија, се гледаме за скоро и ќе пееме, ќе се забавуваме на нашите концерти како и секогаш. Јовиќ за гледачите на Ин ТВ открива дека овој пат на турнејата понесуваат бројни новитети и дека нивните концерти ќе бидат поразлични од претходните. Ветуваат луда и незаборавна забава за сите нивни обожаватели и сите македонци кои живеат во Австралија. Секогаш ние внесуваме новитети, но внесуваме и новитети на нашиот однос таму кон публиката, значи, зборам на нашите амбиенти, како ќе се одвиваат таму. Сега нешто имаме специјално, нешто смислено за нашата публика да може поинаку да ужива. Кога бевме, пример, пред, ова веќе ни е пети или шести пат во Австралија, првиот и вториот, третиот пат идевме со зурла, гајда и тапан. Сега нешто, мора да кажам дека е нешто сасвим различно и ќе биде тоа, ќе оставам тоа, нема да ја откријам тајната, тоа ќе се види на самиот концерт. Инаку, пред само неколку денови, Ѓоко го промовира спотот за неговата најнова песна, која ја посветува на македонците ширум светот, а е насловена За Велигден. Спотот, кој што веќе има над 50.000 прегледи на YouTube каналот, го изработи Им Продукција, а премиерно беше емитуван и промовиран на сателитската Ин телевизија. Тугина ко синџир тешка, ми натежнала. Долго време мајка среќна не си легнала.